Со покачувањето на температурите надвор, јавното предпријатие за комунални дејности Комуналец Струмица денови ве започна порано со чистење на сите јавни зелени површини низ градот, детските игралишта помеѓу стамбените објекти, како и дивите депонии. Оттаму велат, доколку продолжат ваквите временски услови, ќе продолжат со чистење и понатаму. Веќе се чисти депонијата што се наоѓа на патот меѓу Струмица и населеното место Баница. Со подобрањето на временските услови, јавното предпријатие Комуналец, поготово комунална хигиена, започна со најпрво со чистење на детските игралишта, кои што во тек на зимскиот период беа затревени и имаше секој вид отпад, така да ги најпрво се сакаме да ги оспособиме нив, за да може децата непречено да се забавуваат таму, додека во делот на чистењето на дивите депонии, и покрај тоа што званично секоја година чистењето на дивите депонии започнува некаде во месец март, сега започнавме со чистење на дивите депонии што се наоѓа на патот меѓу Струмица и населено место Баница. Така да, доколку дозволат временските услови, сигурно ова година ќе започнеме малку порано со чистењето на дивите депонии. И а такви имаме на територијата на општина Струмица, ги имаме многу. Иако од месец март до месец септември во 2023 година беа исчистени 27 диви депонии од поединци кои се однесувале несовесно со фрлање на смет на секаде, некои од депониите се повториле, вели Бранко Георгиев. Иако во период од март до септември 2023 исчистиме неколку 27 такви диви депонии, сега некои речиси повторно се повторуваат. Така да, ќе започнавме веќе со чистењето и продолжуваме текот со чистење на сите депонии што ќе бидат на што се лоцираат на територијата на општина Струмица. Сите паркови во населените места, детските игралишта, дивите депонии пред населените места и во градот Струмица, како што е она во градот Струмица, како што е најголемата она на улица Антон Панев. Значи ќе се работи текно и граѓаните ќе бидат од вашите од медиумите дека се работи на расчистување на сите, депонии што се наоѓаат на територијата на општината Струмица. Од јавното предпријатие за комунални дејности Комуналец Струмица апелираат на совесно однесување на граѓаните, се со цел да се подобри и унапреди изгледот на нашиот град, да имаме почисти улици и јавни површини, детски игралишта, паркови и за да живееме во уредна, чиста и здрава животна средина.